Два мопеда и автомобил учествувале во сообраќајната несреќа што се случила во Виница, а чиј епилог, освен материјалната штета, се и две потешко повредени малолетни лица. Според полицискиот билтен, во средата на 20 септември, околу 17 часот и 35 минути, на улицата Браќа Миладинови во Виница дошло до судир помеѓу мопед марка Франко Морино, што го управувал 26-годишниот Ѓ.С. од Истибања, потоа мопед со винички регистерски таблички управуван од 15-годишно лице од Јакимово и патничко возило Ауди А4 со штипски регистерски таблици, управувано од 65-годишниот Д.Н. од Виница. Во незгодата со тешки телесни повреди се здобиле малолетното лице кое го управувало мопедот, како и неговиот сопатник на возраст од 16 години од Виница. Поради сериозноста на повредите, двете лица биле однесени во Општата болница во Кочани, каде им е укажана лекарска помош, а потоа се препратени во Клиничкиот центар во Скопје. Увид на местото на настанот извршиле јавен обвинител и увид на екипа од полициската станица од Виница, а се работи и на целосно расчистување на случајот.